Македонија се наоѓа во нов, длабок бран на економска нестабилност. Последните податоци за раст на инфлацијата на годишно ниво од 4,5% се резултат на погрешните економски политики на владата. Трошоците за храна и безалкохолни пијалоци во јуни 2025 година, споредено со јуни 2024, се зголемиле за 6,3%. Облека и обувки за скоро 3%. За 2% на годишно ниво се зголемиле трошоците за сметки. За 3,2% трошоците за здравствена заштита. Ова е директен удар врз секое семејство, секој дом, секој граѓанин. Минималната плата нема да се зголеми. Просечната плата стагнира, но затоа функционерските плати се зголемуваат. Владата нема пари за повисоки плати за работници, но не се откажува од луксузот на скапи патувања, милиони потрошени на пиар и кампањи и возење со приватни авиони. Владата да превземе итни мерки за заштита на стандардот на граѓаните и да ги покачи платите на работниците.